Освен Скопје, Куманово и Тетово, проектот за Safe City треба да се проширува и во останатите поголеми градови, меѓу кои во Штип, посочи министерот за внатрешни работи Спасовски. Вели, иако статистиката покажува дека Штип и Истокот се мирно подрачје, сепак со ваквиот систем дополнително ќе се зголеми безбедноста во државата. Во овој момент имаме само Скопје, Куманово и Тетово. Во тек е процес за надградба на целиот овој систем. Надградбата ќе вклучува и автопатите низ државата и овие три града, и тука ќе се вклучат секако електронско утврдување на сообраќајните прекршоци и секако дека идејата е да се проширува и треба да се проширува, пред се во големите градови, каде што имаме поголема фреквенција на луѓе, Штип еден од тие градови, иако мора да кажеме дека истокот, подрачјето на Штип и така натаму е прилично мирно, стабилно, меѓутоа секаде каде што имаме видеонадзор, доаѓа до уште подобрување на безбедносната состојба, меѓутоа и многу помага во откривачката дејност на јавната безбедност. Така да, овој проект ќе се проширува и понатаму, се со цел да се постигне едно повисоко ниво на безбедност. Идејата за проширување на проектот Safe City е со цел да се има надзор во градовите и на тој начин поголема сигурност и безбедност кај граѓаните.